професорите во Виничката гимназија Ванчо Прќе го прекинаа бојкотот на наставата која трае веќе 5 дена. Одлуката тие ја објавија низ соопштение, во кое се вели: Ние вработените во Средното општинско училиште Ванчо Прќе Виница сме крајно разочарени од односот на надлежните, а посебно од градоначалникот Миле Петков, кој во овој момент, воден од теснопартиски интереси и без да води сметка за тоа дека наставата во училиштето не се одвива со што најмногу се погодени нашите ученици, немаше слух за нашите барања. Во понатамошниот дел од известувањето, наставниците потенцираат дека назначената веде директорка Тања Анаки Ева Давидковска нема ниту интегритет, ниту демократски капацитет да ја раководи институцијата, но за нив најголем виновник за целата ова ситуација е градоначалникот Миле Петков. Се добива впечаток дека градоначалникот не го интересира образовниот процес, за кој тој е одговорен, туку водејќи се од теснопартиските интереси, а веќе се сомневам и во лични интереси, ја држи во заложништво цела Виница, зашто сите сме засегнати, било директно или индиректно. Со оглед дека наставата трпи, а тие се чувствуваат одговорни, како професори тие одлучија. Решивме да отпочнеме со редовна настава и бојкотот да го ставиме во умирување до 8 ноември. Оваа година, до кога, како што вети градоначалникот Миле Петков, треба да се распише оглас за директор и да се спроведе постапката за избор на директор. Стои во известувањето.